Археолошкиот музеј на Македонија од Скопје, во соработка со Библиотеката Искра од Кочани, е носител на проектот „Бисери од културното наследство на Кочанската котлина“, во кој се вклучени учениците од кочанските училишта, како и од Школата за цртање и сликање при Центарот за култура Бели Мугли. Тие твореа на мотиви од старата архитектура во урбаната и руралните средини, со цел да се зачува старото културно наследство. Нивните дела денеска беа представени на изложба што беше отворена во просториите на библиотеката. Еден проект кој што трае 20-тина години наназад, во кој што се обидуваме да го презентираме културното наследство од Кочанската котлина, од причина што во Кочани, за жал, сѐ уште не постои музеј и Археолошкиот музеј се обидува на тој начин не да ги отвори вратите на музеот, туку музеот да го однесе кај учениците. Затоа што самиот проект е замислен како едукативна работилница во која што прво им го презентираме одреденото културно наследство на учениците кои што ја посетуваат таа работилница, а потоа тие сами ги прават творбите во зависност од тоа како го доживеале тоа што го виделе. Во оваа година малку го намаливме бројот на учениците, имаме само 15-тина ученици кои што твореа, меѓутоа темата за оваа година беше руралното и урбаното профано градителство од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. На изложбата се представени 20-тина дела, работени во графика и акварелна техника, а на кои доминираат препознатливи објекти во Кочани и околината, кои поради дотраеност полека исчезнуваат неповратно. Изложените дела на учениците ќе можат да се видат во наредните десетина дена во текот на работното време на библиотеката Искра.